Пробното производство на турски сорти ориз во Кочанскиот регион ги даде очекуваните резултати. Од овие сорти на ориз се добиени приноси до 1000 килограми од хектар, не сметајќи ја побрзата вегетација и жетвата на ориз од 20 дена пред рокот. Со ова се потврдија и заложбите на владата и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за менување на сортите ориз во Кочанскиот производен регион со сорти кои ќе бидат барани на европскиот, посебно на турскиот пазар. Министерството за земјоделство и владата во соработка со турската агенција ТИКА бесплатно обезбедија семенски материјал кој им го доделија на 20 земјоделски производители од Кочанскиот производен регион на различни почвени површини да произведуваат ориз од увезени семенски материјали од Турција. Резултатите се повеќе од задоволителни, истакна и министерот за земјоделство Љупчо Димовски при последната средба со земјоделците од Чишиновскиот производен регион. Ние имаме многу позитивно искуство од самиот проект за подобрување на квалитетот на македонскиот ориз, кој што го работиме во соработка со Турското министерство за земјоделство, Тракискиот истражувачки институт за ориз и Турската агенција за техничка помош ТИКА. 3-4 сорти на ориз кои што беа посејани на површините, прво на опитните полиња на одделението за ориз во Кочани, а и кај самите земјоделци имаат над очекувањата добри резултати. Имаме зголемено производство од 5-6 тони по хектар, сега со овие сорти на 10 и над 10 тони. Душно ќе биде следната година, кој што дополнително ќе се достави количина од сертифициран семенски материјал, кој што ќе им се распредели на оризопроизводителите од овој регион, за да видиме во текот на следната година дали на вистина се вклопиле тие сорти на ориз на климатско посвоените услови во овој регион и дали има перспектива на одгледувањето на тие сорти. Според мене, до сега, на вистина се покажа добри. Како што се најавува и наредната година ќе продолжи соработката на Ресорното министерство за земјоделство и турската компанија ТИКА во делот на квалитетно оризопроизводство во Кочанскиот регион.